Kompania jonë është telemarketing, është një idejë e IM Finance Group në Zvicër. Telemarketing e delot IM Finance Group, kështu se në ojgjavë Shvejcarje, kështu e vo delot në brokerskata ili posredništvo vo zdravstvenoto osiguranje, a vo Makedonija go vršime marketinskite uslugi preko Makedonija za IM Finance Group. Во делот на што ќе добијат граѓаните на Тетово или во Македонија е конкретно никаква услуга освен вработување кој што нудиме поголеми плати, кој што ќе работа само за швајцарскиот пазар од Македонија. Исто така да напоменам дека телемаркетинг е веќе четврта канцеларија, кој што е првата отворена во Скопје, втората е во Ресен, третата е во Тетово и четвртата е веќе во Тетово, кои што планираат исто така да се прошират и во поголемиот дел во дело на Ацурс или во посредништво или брокерство. За Македонија во моментот ништо нема да нудиме во пазарот освен вработување. Во Македонија не се работи во дома, туку се работат во канцеларија. Ние како прво имаме многу добри услови кои што ни една друга компанија кој што се бави со овој бизнис ги нема. Прво, второ, ние во време на пандемија имавме околу 65 вработени, ни еден не отпуштивме, освен што сите отидовме на минимална плата да не остраниме од работа и пак се вративме на тие плати што ги имаме. Плюс вработивме уште 15 души. До сега имавме 81 и сега се очекува со новата канцеларија уште 60 до 70, зависи во какви услови ќе донесат Комисијата за заразни болести. Доколку малку се ослободат условите, нормално кои што ги почитуваме, ќе имаме уште поголеми вработувања, ако не тогаш, ако има повеќе кандидати, ќе најдеме друга просторија. Пред се ни било во времето на пандемија, не сме работеле 3 месеци, плата добиле, ни било секогаш здравието и заштита на вработените, кои што и пред пандемијата ние тие услови ги препорачуваме. И сме се сме биле строги во тоа. За среќа до сега ни еден вработен не сме имале заразен. Во тие простори или градови кај што е, пример беше Дебар, имавме од Дебар вработени, кои што не го сранивме од работа, туку го оставивме да се одмара дома, да не биде загрозен и другиот дел на вработените. Тоа е телефонска услуга која што прават презентација за компанијата што работиме. Ја презентираат компанијата, посредуваат, нормално, све е од волјата на граѓаните во Швајцарија. Ништо не е вон тоа нормално културно, како едно какви услуги врша на пример ЕВН, кога бараме во такви онлайн телефонски повици.